Sinovi Božji, so naslednici. Pesem je pa to što vodi do života. Balkumina, ona olja. Ja sam dobri od kasti i ljubav te. Jedna da ne vide izgubena. Miro tvoj mi dodavaš, no nekako sveto. Da ne se plaši srce to naše. Koji je žeden, neka dojde, koji saka, neka zeme, od života voda darum, sakam mil Isuse. Od života voda darum, sakam mil Isuse. Одиме со Ефесијаните, ке зборуваме за Духот, Татко мој, ке зборуваме ние, Духот, собран во Духот на Отецот. Отецот и Духот, од моето срце, да ги кажат зборовите, кои се дух и живот, за да ги разберете, да ви го отвори срцето. Значи, Духот зборува. Павле, поздрав по волјата Божја, Ефесијаните. Ние зборуваме. Кога ќе се соберете вие и мојот дух, значи ние и јас и неговиот дух, односно и Исус, ние сме двајца, односно Отецот е во него и јас сум во Исус и Отецот е во мене, и тогаш ние го имаме тоа единство. Павле, поздрав по волјата Божја, апостол на Исус Христос, по негова волја, не по човечки одредници. Тоа е важен момент. До светиите што се во Ефес, во Маврово, Скопје, Лондон, Германија, Италија, Пиринско, Егејско, Преспанско, насекаде. И до верните во Исус Христос. Пазете, во Охрид, верните во Исус Христос. Тетово, Неготино, Прилеп. Верни во Исус Христос. Дали си ти верен? Што значи доверен? Имаш доверба, остануваш во него. Благодат и мир од Бога, нашиот Отец. Тогаш имаш благодат и мир, ако си верен. Благодат и мир вам од Бог, нашиот Татко. Значи, ние сега зборуваме за Татко. И Господ Исус Христос. И ни велија како сега Господ, кој е Господ? И тие велат во името на Отецот, Синот и Светиот Дух. Не, во името на Отецот, се што ќе побарате, во моје име од Отецот, во името на Исус бараме. Јас сум во Отецот и Отецот е во мене. Тој зборува за единство и тие сега се молат и на Светиот Дух. Духот е неговата природа. Нека биде благословен Бог и Отецот на нашиот Господ Исус Христос, кој не благослови со секаков духовен благослов. Секаков духовен благослов. Кој верува во мене, делата што ги вршам јас, и тој ќе ги врши. Дали ги вршиш тие дела? Од небесата во Христос, ама само во Христос. Во Христос не значи во умот, во срцето, во телото и во душата. Он да зборува и да ги врши делата. И да ја вршиш неговата волја, така што не избра преку него. Уште пред светот да биде создаден. Исус е присутен е при создавањето. Зошто е создаден овој свет? За да падне на него отпаднатиот сатана. Нема друга причина. За да бидеме свети и непорочни. Свети и непорочни. Мораш да се осветиш во него, да добиеш водна бања, да се искапеш во Словото. Словото да живее во тебе, непорочни пред него во љубовта. Тоа значи тој да те води да ги облечеш обувките на Евангелието на мирот, да го земеш штитот на праведноста, не осудуваш, штитот на верата се држиш за Исус.
односно шлемот на спасението, секоја мисла е покорна на Исус. Предопределувајќи во љубовта непорочни, во љубовта во Отецот, предопределувајќи не за посинување. И ние го зборуваме тој однос татко и деца. Татко, и тие се уште велат Господи, Господи, Господи. Татко, татко, татко во името Твое. Значи не посинува преку Исус Христос, зашто тоа му беше негова волја. Секој што ќе го види Синот и поверува во Него, ќе живее живот вечен. И луѓето сакаат на земјата да живеат вечно. Нема, тоа е минливо. За да биде фалена славата на Неговата благодат, со која не дарува преку својот возлюбен Син. И тие сега Син, они прават сега комплексно матриархат, од античка Македонија слават Богородица и светци. Значи, тоа е целата суштина. Па уште нас не прават кабаетлии. Тие што се бават со канони, со обредна народна македонска религија од неолитот, античка Македонија, до цар Константин кој на соборот во Никеја со човечки одлуки го внесува тоа во христијанството. Со која не дарува преку својот возлюбен Син, Он не роди по своја волја, таткото не роди. Вие сте само сад на земјата, во кого имаме откуп, платени сме преку Неговата крв, нема повеќе крв на животни. Простување на гревовите по богатството на Неговата благодат. Ако го фатиш, го земеш штитот на верата, на праведноста, таа благодат тој ни ја даде изобилно, заедно со сета мудрост и разум, откако ни ја откри тајната на својата волја според своето благоволение, што го беше положил од себе. Волјата на оној што ме прати, вели Исус во Јован, секој што ќе го види, што ќе го познае Синот, односно Исус, ќе живее живот вечен и јас ќе го воскреснам таткото во последниот ден. Во уредувањето и исполнувањето на времињата, да си го познаеш времето на земјата, времињата ќе се исполнат 2 времиња и половина време, за да соедини се. Ефесијаните 1:10, за да соедини се небесно и земно, тоа значи духовно останато во него и паднато сатанско. Под една глава во Христос. Кога? Еден ден. За Господа еден ден е како 1000 години. Или две времиња, 3 времиња и половина време. Знаете, преку Него ние бевме избрани. Целата суштина е во тоа. Он сака сите да се спасат. Ни дава слободна волја. Бог, таткото е самиот живот. Преку Него ние бевме избрани за наследници, однапред определени според одлуката на оној кој врши се, таткото, според својата волја. Ете, тоа треба да го научиш. Ти сакаш со твојата волја и мислиш само дека си христијанин, ти си автокефален, ти решаваш што ќе правиш. А Исус ништо не направи само од себе. Ти треба да бидеш како Исус, значи не си христијанин, не те води духот. Те води духот на овој свет, дух на себелюбие, за да послужиме како пофалба за славата Негова. Ние треба да бидеме дел од Неговата слава. Ако сме сотрудници кои од порано се надевавме на Христос, дали јас се надевам на Христос или на луѓе, па тоа се гледа во постапките. Во Него и вие, откако го слушнавте Словото, ова Слово на вистината. Слово на вистината, нема друга вистина, ова е вистината. Сето друго е извртено Слово, Словото е Негово. Во почетокот беше Словото, Словото беше во Бог. Ти ќе одговараш за секој збор што си го извртел. Луѓето пишуваат романи, драми, лажат, го користат Словото да се мразат. Евангелието за вашето спасение. И ти сакаш да се спасиш или не, откако поверувавте во Него. Значи го слушна и поверува. Што значи тоа да поверуваш е важен момент. Тој мисли верувам, да, во мислите, и после гледаш
мислиш на се и се што, не си го ставил шлемот на спасението, секоја мисла да е покорна на Исус Христос. И откако поверувавте во Него, станавте запечатени преку ветениот Свети Дух. Значи мораш да поверуваш за да бидеш запечатен. Верата се проверува низ искушенија. Како се проверува? Па низ искушенија ти доаѓаат луѓе, неверници, те соблазнуваат, хулат на тебе. Како ти се однесуваш? Дали со Исус од десната страна или самиот им враќаш? Значи, откако го слушнавте со словото на вистината, Евангелието за вашето спасение, и откако поверувавте во Него, станавте запечатени преку ветениот Свети Дух. Дури тогаш доаѓа Духот. На друго место вели, ако ме возлюбите, ако ме љубите, ако ме возлюбите, ќе дојдеме со Отецот. Не е тоа туку така. Така ти мисла дека крштение е готово, тап, ајде, прифаќаш, да, да, пред Вардар. Исус е на помош. Тоа е залог за вашето наследство, за откупување. Откуп. Платен си ти со Исус, не треба да му предадеш, ти си веќе купен. Ти не му се предаваш во негова собственост. Знаете, и си посвоен за пофалба на неговата слава, ако ја живееш неговата волја. Ако веруваш со неговата вера, тоа значи послушност и покорност. Ете затоа и јас, кога слушнав за вашата вера во Христос Исус и за љубовта кон сите свети, постојано му благодарам на Бога, спомнувајќи во молитвите твоите. Молам за сите христијани вистински да ги отворат срцата. Вистински да ги води Духот Исусов. Постојано му благодарам на Бога, спомнувајќи во молитвите своји. Та Бог на нашиот Господ Исус Христос, Татко на славата, да ви даде дух. Откако ќе имате вера, таа се проверува низ огнено искушение. Ќе ви даде дух на мудрост, така е наречен Светиот Дух во Стариот Завет, и откровение, за да го познаете. Значи да го познаеш, да го возлюбиш. Уште ли не си ме познал, Филипе? Покажи ни го Отецот, му вели Филип. Уште ли не си ме познал дека јас сум во Отецот и Отецот е во мене? Ако зборува Духот, Отецот е во мене, јас сум во Отецот. По делата ќе ги познаете. Откровение за да го познаеш и тогаш ти можеш да бидеш воден од Духот и да ги просветли очите на срцата ваши, за да увидите во што се состои надежта на повиканите од Него, да се претопиш во Него, да се промениш. Колкаво е богатството на славата од наследството Негово. Ти тогаш влегуваш во Неговата слава. Колку е неизмерна величината на Неговата сила. Сила немаш од десната страна во нас. Дали Неговата сила е во тебе? Дали ги љубиш сите? Дали имаш служба? Дали имаш потврдување, отчитување на Духот? Дали го вадиш мечот на Духот и се бориш или само лелекаш? Таа сила, ние кои веруваме преку дејството на Неговата сила, крепка сила во нас. Јас кога верувам, јас сум во силата Негова. Но не исполнувам Неговата волја, не својата. Сум им простил на сите, никого не осудувам, сум се покајал за секој грев. Ги љубам сите и ја прифаќам волјата на Отецот. Таа сила се покажа кога Христос воскресна од мртвите, го постави Отецот од десната страна на небесата и ние треба да бидеме од десната страна, повисоко од секое началство, власт, сила и господство на земјата и од секое име со кое се именуваат не само во овој свет, туку и во идниот. И како се именуваш ти? Битен момент е тоа. Те сакам Господи Исусе Христе. И се му покори под нозете Негови и го постави глава на сите во црквата. Дали глава на црквата е Исус или имаш некој земен старешина кој предава нешто што гледал на интернет, чита од книги на претходни искуственици?
Тука може би да се провне некоја грешка, например, како се крштева во духот. Или добиваш во духот директно. Еве како ова. Јас не говорам од себе, не ја барам својата слава. Има друг што ја бара и кај што ќе суди. Јас сум само сад. Црквата која е негово тело, тој зборува за живо тело, полнота на оној кој исполнува се. Тоа треба ние да се исполниме. И тие одат во камени градби, се радуваат на материјални градби. Ти треба да бидеш жив храм, црква. Ако не си ти црква, можеш да одиш каде што сакаш. И вас кои бевте мртви, 2 глава Ефесијаните, поради вашите престапи и гревови, тие се мртви и немаат дух, кои живеевте некогаш според животот на овој свет, паднат свет согласно со кнез на воздухот кој ве води, односно духот кој сега действува во синовите на неверието. Тој е тој дух, тие мисла дека е светиот дух. Нема доволно вера, трча ваму, трча таму, бара помош од луѓе. И тој е дух. И тој може да прави чуда, да исцелува на кратко. Но се гледа по радоста во срцето. Дали ти вистински си работник и сотрудник на Исуса Христа, меѓу кои и ние, синови на неверието, действува духот кој сега действува, тоа е духот на овој свет, меѓу кои ние некога живеевме според телесните желби. Телесно враќање, телесни желби, извршувајќи ги похотите на телото и на своите помисли. Јас мислам вака, и по природа бевме како и другите чеда на гневот. Во Македонија има толку гнев едни против други, таму каде што работам и насекаде. Но Бог кој е богат со милост, милоста негова е вечна, има во псалмите, нема друга вечност, поради големата негова љубов, бидејќи тоа е љубов по суштина и по природа, со која не засака, иако бевме мртви поради гревовите наши, не оживеа во Христа. Ете, тоа треба да оживееш во Христа, не во себе си, да го умреш стариот човек, стариот начин. Не воскресна во Него, воскреснуваш во Него и не постави на небесата во Христос Исус. Дали си ти во Христос Исус или си тераш по свое, за да им го покаже на идните векови преобилното богатство, преизобилното богатство на својата благодат, се разбира, милоста негова е вечна, љубовта негова е вечна, он вечно не се лути и добрина кон нас преку Исус Христос. Тој оди за загубената овца, додека не ја најде, зашто по благодат сте спасени, и они ова го повторуваат преку верата. Преку верата. Дали имаш вера да се предадеш, да му се довериш, да ја промениш собственоста, да го оставиш стариот човек, остави се земно, телесно мисли. Тоа не е од вас, туку е дар Божји. Така е. Не е од дела за да не се пофали некој. Не си го заслужил со дела, но потоа треба да правиш дела на љубовта. Добриот плод дава доброто дрво дава добар род, дали ти даваш род и род да принесете. Род на љубовта. Зашто сме ние негова творба. Создадени во Христос Исус за добри дела. Добри дела на љубовта што Бог ги предодредил уште од порано да живееме во нив. Паднати сме на земјата. Како сме паднати, зошто сме паднати? Имав еден интересен човек, дојде од подалечна земја. Тргни се ти што зуеш во името на Исус. Од подалечна земја. И ми раскажува исто како што ќе биде, како ќе биде, кога ќе биде, зошто ќе биде, откровението ги раскажува приказните. Марш бе во името на Исус. Напушти. Што ќе биде. Видете, не размислувам што ќе биде. Размислувам како Исус да живее во моето срце. Затоа помнете вие кои некогаш по тело бевте незнабожци од така наречените обрезани со телесно обрезание израелците, правено со раце, дека во она време бевте без Христа. Не знаевте, одстранети од Израел, се мисли на првата заедница, без право на учество во заветите на ветеното, без надеж и безбожници на светот, не беа слушнале за Исус, но сега во Христос Исус, вие кои некогаш бевте далеку, станавте блиски преку
крвта Христова. Блиски преку крвта Христова. Ете, тоа е суштината, да дојдеш до крстот, да ја примиш жртвата дадена за тебе, ти да се оставиш, да се фатиш за Исус, да ги облечеш обувките на Евангелието на мирот и по него, заедно со него да одиш, никогаш без него. Евангелието на мирот. Тој е нашиот мир, кој од двата народи, синови ѓаволски и синови Божји, направи еден, направи, вели, како да е завршена работата, бидејќи тој е победник, победата е во него, и ја разруши преградата што беше меѓу нив, откако со телото свое го уништи непријателството, се даде како жртва, а законот на заповедите и одредбите го обесили, за да создаде во себе, внатре во себе, во духовно тело, ти треба да бидеш дел од неговото тело, орган, еден нов човек, воспоставувајќи мир, духовен човек, и обата во едно тело. Едно тело, заедништво. Ти не можеш да бидеш заедништво со 30 луѓе, со 10, сакаш да бидеш дел од Божјата црква. Да ги помири со Бога преку крстот, откако го уништи непријателството во себе. Прости и ќе ви биде простено. И откако дојде, тој ви благовести мир, вам далечни и блиски, и вие треба да благовестите мир, да чекорите со него од десната страна, да ги облечете обувките на Евангелието на мирот, да се опашате со појасот на вистината. Зашто преку него и едните и другите имаме пристап кај Отецот. Немаш друг пат, немаш каде да одиш од овој материјален свет. Во еден дух. Имаме дух на овој свет, пазете. И така вие веќе не сте туги, не сте придојдени, туку сте им сожители на светиите и членови на Божјото семејство. Членови на Божјото семејство кои пребиваат во љубов, зашто се утврдивте на темелите поставени од апостолите, пророците, и мајки го како темелник, така е слезено словото, самиот Христос Исус. Дали се држиш ти за него? Дали си опашан со појасот на вистината? Си се препашал? Си се стегнал? Врз кого целата зграда стројно зглобена стои? Тоа е духовна градба, не е телесна. Прераснува во свет храм на Господ, врз кого и вие ќе се содзидате, живи камења, во живеалиште Божјо во духот. Да примиш дух е важен момент, синко. Да исчекориш, да се решиш, да одлучиш, да оставиш, да се оставиш стариот себе, да се отврлиш каде на крстот. Кого да го оставам? Себе ли да се оставам? Па кој си ти, човек? Па себе. Телесен, грешен човек, во оваа долина на сенка смртна. Си маткаш нешто овде, земјоделец си како Каин. А Авел е овчар и Каин сака да го убие Авела, го убива зашто нема љубов. Треба да се откажеш од себе си. Да се предадеш, препуштиш во Исус. Да сакаш да се вратиш кај Таткото Небесен, Таткото на духовите. Тоа е промена во Исус. Од себе кон Исус, тоа е духовно движење, придвижување, родение во Исус и смрт во себе. Смрт во себе мораш први на крстот. Лука 24:49. Јас ќе ви го испратам Светиот Дух, кој ви го вети мојот небесен Татко, ако вие останете. Ете, тоа е суштината. Треба да останеме во него. Таму им вели во градот, се додека Светиот Дух не слезе врз вас со сила од небото. Лука 24:49. Значи, слегување на сила, не со својата сила. Без мене не можете да направите ништо. Сила духовна и да останеш се додека не слезе сила. Во Исус треба да останеш. Да се провери твојата вера. Јован 14:15. Ако имате љубов спрема мене, имаш ли љубов спрема Исус? Ке ги правите она што ви го заповедам. Јован 14:15. Исус го правеше
Само тоа што го заповеда Отецот, ништо од себе не правеше. Пазете, љубов и дејство во љубов, тоа е заповед. И понатаму, а јас ќе побарам од небесниот Татко и тој ќе ви даде друг помошник кој ќе остане со вас за секогаш. Ете, тоа треба вие да станете. Тоа е Духот кој ќе ви ја открија вистината. Открие вистината Јован 14, 16, 17. Значи, тој ти праќа помошник во сила. Ако го љубиш Исус, ако си го познал Исус, нема еднаш за секогаш. Духот останува за секогаш. Тоа е вечна љубов која ни ја открива вистината, која не оживува, не осветува, не прочистува, не облекува со сила. Без Дух не сме во вистината. Вие го познавте Светиот Дух, зашто тој е во вас, ако си го познал Исус, и ќе продолжи да живее во вас. Јован 14, 17. Да живее во мене, во тебе, во нас, да не оживее духовно. Во друг препев се вели дух на вистина, него светот не може да го прими. Не може. Зашто не го виде ниту го познава Исус, да го познаеше категорија на препуштање. А вие го познавте, ако го познаеш Исус, го љубиш, си му се доверил, си се препуштил, му дозволуваш да те учи и води. Зашто во вас е тогаш. Ако тој те води, тој зборува, и во вас ќе биде 14-17. Нема заедништво во Исус без Светиот Дух, без водство, без исполнување на неговата волја, без умирање на стариот човек. Тогаш си во земна, телесна, мртва заедница, како и да се вика, каде и да се наоѓа. Може би ти изгледа убаво накитено, направено. Знаење, мудрост, одат таму слушаат проповеди да дојдат до знаење. Знаењето возгордејува, љубовта ослободува. Исус ослободува ако живее во твоето срце. Но небесниот Татко наместо мене ќе ви го испрати наместо Исус, Светиот Дух да ви биде помошник, тој ќе ве научи на се и ќе ве потсети на се она што јас ви го кажував. Јован 14:26. Духот е учител, потсетник, он не води. Или самиот си се водам и само мислам дека сум во Исус. Дали сум овца, ме води пастирот Исус, Духот на пастирот. Односно, Духот Свет, Син Божи е оној кој го води Дух Божи. Сум коза, си одам, каде што сакам, послушност и непослушност. Исусов сум или сум свој, сатански. Значи, овците од козите ќе ги оддели, овците го слушаат гласот на пастирот, на овчарот. Дали Духот те води или ти постапуваш по свој? Исус ни вели со ваша полза, во ваша полза е јас да заминам, зашто додека не заминам, помошникот, Светиот Дух, нема да дојде кај вас. Јован 16:7. Апостол Павле го има тоа во Духот. Со телото сум одсутен, но со Духот сум со вас. Тој треба постојано. Кога ние зборувам дека Духот зборува. Исус заминува, доаѓа Духот, ние го заземаме местото, состојбата, дејството во љубовта, стануваме сотрудници, сакаш да работиш за Царството Божие. 8 стих, кога Светиот Дух ќе дојде, ќе му ја објави на светот вистината за гревот, за Божијата правда, не мојата, штитот на праведноста, и за судот, не сум јас судијата, тој е судијата, Духот е сила и објавува, не ние. Он зборува, не зборувам јас. Ние во дух и вистина, тоа значи Исусови, еве стихови. Значи Исус ме води, Он зборува, Он ги врши делата. Кога ќе дојде Духот на вистината, каде во твоето срце, тој ќе ве води, ќе ве упати, ќе ве научи во сета вистина, зашто тој нема да зборува сам од себе, туку ќе зборува тоа што од мене ќе го чуе и ќе ви ја открие иднината. Јован 16:13. Како што јас не зборувам само од себе, јас сум само сад, јас не знам ништо, не сум достоен, но сум се фатил за Исуса, сум ги облекол обувките на Евангелието на мирот, со него врвам, не одам нигде без него, сум препашан со него, се држам за него. Штитот на праведноста, не осудувам. Исус да те укори, тој е судијата. Негова е правдата. Штитот на верата,
Не отстапувам, бегај од мене, Сатано, во името Исусово го вадам мечот на духот. Тебе ти велам, ти што сакаш да ја раскариш, сатанизираш Македонија надвор од македонската земја, дух на крадење, лажење, омраза и сето она што не е од Исус, ја враќа Македонија во Твое име. Шлемот на спасението, секоја мисла е покорна на Исус. И може би заборавив некој дел од оружјето. Тој нема да зборува само од себе тоа што ќе ви каже, и уште Светиот Дух мене ќе ме прослави. Дали ти повторуваш Исусе, Исусе те сакам, Исусе вака, Исусе, Исусе, Исусе. И тоа што ќе ви ја пренесе мојата порака, Јован 16:14. И таа друго место вели, кога тој ќе дојде ќе вика татко. А тие велат Господе, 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 кои сте вие, не ве познавам. Духот, водство од дух, управување, собственост, духот зборува од Отецот во мене, во тебе. Он не учи, ни ја открива вистината. Он го прославува Отецот. Живење, оживување во духовниот човек и комплетно соединување и претопување во љубовта. Тоа е крштение. Видете, тоа не е така едноставно. Луѓето само мислат со мислите. Тогаш имате се и што ќе побарате во мое име од Отецот, ќе ви се даде. Се мое е твое, во Исусово име. Јас дојдов од таткото, ни вели Исус, и влегов во светот. Сега заминувам од светот и се враќам кај таткото. И јас исто, јас сум на земјата, дојден сум од таткото, паднат или спуштен, тој знае. И се враќам кај таткото. Го барам Царството Божјо. Се враќам во Царството Божјо, значи Јован 16:28, во духовното царство, кое нема крај како земниве царства кои се краткотрајни. Се враќам во љубовта која никогаш не престанува. Ој Исусе и само Исусе. Во него, Ефесијаните 13:13, откако го слушнавте словото на вистината, Евангелието за вашето спасение, сте го слушнале? И откако поверувавте во него. Тоа е битен момент. Станавте запечатени преку ветениот Свети Дух. Да поверуваш во него значи да се оставиш на крстот, да му ја предадеш твојата собственост, неговата вера и сила, да се насела, да го познаеш Исус, да го возлюбиш, а понатаму им вели, значи, гледајќи ја, слушнав за вашата вера, апостол Павле, Ефесијаните 15:1, во Христос Исус, и за љубовта кон сите, љубовта и верата, љубов. Значи, го молам Исус, ве спомнувам во молитвите своји, да ви даде дух на мудрост. Се уште немате дух на мудрост. И откровение за да го познаете. Мораш да му дозволиш да те води, учи и обликува. Да ја исполнуваш само неговата волја. Он да зборува, да не зборуваш од себе. И понатаму, тој ќе дојде и ќе ти објасни. За секогаш Исус, на секаде Исус, бегај од мене, Сатано, во името Исусово, и не враќај се повеќе, тебе ти велам. Ти што си лажго, крадец и убиец. Надвор од нашите две заедници, надвор од македонската земја, предавам се во Исусови раце. Царството Божје го објавувам во мене, во заедницата, во имотот, во Македонија. Амин. На сите што го примија и даде сила да станат синови Божи со наследници. Песен е пако што го